Младата и сосема непозната шпанска марка Votan на EICMA представи три нови скутери со младешки агресивен дизайн, напредни технологии и кинеско потекло. Прилагодени за сечии потреби, се одликуваат со квалитетни компоненти и ниска цена, што му дозволува на раководството на компанијата да биде амбициозно. Најмалиот од нив, наменет за градски возења, има 125 кубни сантиметри, старт-стоп систем и 15 конски сили. Најсилниот пак од 300 кубни сантиметри располага со 26 конски сили и системи против блокирање на тркалата и контрола на тракцијата. Идната година гамата ќе биде дополната и со авантуристички модел способен да се справи со земјени патишта. Доколку ви се чинат интересни, не се надевајте многу. Производите на Votan се продаваат само во 3-4 европски земји.